вечер од Вашингтон, ова е ТВ журналот на Гласот на Америка на македонски јазик Newsflash. Јас сум Лилица Китановска. САД и Индонезија споделуваат заеднички вредности, рече американскиот државен секретар Хилари Клинтон, која денес се во државата каде председателот Обама мина дел од детството. Почна во Јапонија, а преостануваат уште Јужна Кореја и Кина. Афганистанскиот председател Хамид Карзаи и американскиот председател Барак Обама за прв пат разговарале синоќа по телефон, истиот ден кога Обама ги соопшти плановите за испраќање на 17.000 дополнителни американски трупи во Афганистан. Војниците ќе бидат испратени наредните месеци, а по нив ќе стигнат помошни трупи. Со тоа, вкупниот број на американски трупи во Афганистан ќе биде 55.000. Обама кажа дека потегот е изводлив со намалувањето на американските сили во Ирак. Американскиот председател инаку денеска е фокусиран на економијата. За некој час во Аризона, сојузната држава силно погодена од кризата во стамбената област, треба да го објави планот за помагање на луѓето кои ризикуваат да ги изгубат домовите заради заостанување во плаќањето на стамбениот кредит. Ова доаѓа еден ден откако го потпиша планот за стимулирање на економијата од 787 милијарди долари. Еве го тој голем момент. What makes this recovery plan so important? Тоа што овој план го прави толку важен, не е само тоа што ќе создаде или спаси 3,5 милиони работни места во наредните 2 години, меѓу кои 60.000 овде во Колорадо, туку тоа што американците се ставаат на работа да го прават она што на Америка и треба. Тука се вклучени милијарди долари за инфраструктурни проекти, здравствена заштита и обновлива енергија. Обезбедува даночни олеснувања за поединци и бизнеси, заедно со поттици за купување куќи и нови автомобили. Но оптимизмот изостана на Wall Street. Најголемите индекси опаднаа за повеќе од 3% во вторникот заради загриженоста за автоиндустријата и сомневањето дека стимулативниот пакет е доволно голем да ја пренасочи американската економија во позитивни води. Денес се навраќаме на едно од прашањата по кое председателските кандидати во Македонија имаат спротиставени мислења. Боријан Јовановски. Дали е Македонија меѓународно изолирана или не? Околу ова прашање почнаа да се кршат копјата меѓу председателските кандидати на двете најголеми политички партии, ВМРО, ДПМН и Социјалдемократите. За председателскиот кандидат на СДСМ Љубомир Фрчковски, Македонија е во се подлабока изолација поради тоа што не е конструктивна, како што смета Фрчковски, во процесот за извоѓање на решение за името. Освојавство на кандидатот за председател на ВМРО ДПМН Ѓорги Иванов го тврди спротивното. Според ваквите тонови на дебатата уште пред официјалниот старт на изборната трка се предпоставува дека прашањето поврзано со изнаоѓање на решение за името ќе се наметне како доминантно во изборната дебата. Во ВМРО ДПМН велат дека името за нив ќе биде важна тема. И сите оние работи кои што се битни за граѓаните на Република Македонија ќе бидат дел од програмата, секако тоа е и проблемот кој што Република Грција го има по однос на нашето уставно име. Во изборниот штаб на председателскиот кандидат на СДСМ Љубомир Фрчковски пак вела дека името не е единствениот проблем со кој се соочува државата. Не. Програмата се разбира и воопшто иднината на оваа земја не може да се сведе само на прашањето на името. Кандидатот на либерал-демократите Нано Ружин најавува дека за него ќе бидат важни социјалните проблеми на граѓаните. Ние не можеме да ги забораваме прашањата на сиромаштијата, социјалната политика, економската и финансиска криза која надоаѓа. Во изборните штабови на етнички албанските политички партии не коментираа дали името за нив ќе биде главна тема. Велат дека за нив најважна ќе биде интеграцијата на Македонија во евроатлантските институции. Уште еден аспект од ударот на рецесијата врз животот во САД страда уметноста. The Countess is awake. She insists on being the first person to speak to me on my wedding morning. Ова е представата венчавката на Фигаро во изведба на театарска компанија во Вашингтон Констелација. Како и други непрофитни организации во САД, и овој театар го чувствува влијанието на рецесијата. Основачот и уметничкиот директор на театарот Алисон Стокман вели дека годинава нејзината компанија мора да биде креативна како на сцена, така и надвор од неа.
Мислам дека луѓето генерално не сакаат да плаќаат полна цена за билетите за да видат одредена представа. Оваа година луѓето гледаат да направат сделка и затоа секој четврток нудиме попусти на билетите од 50%. Се чини дека тоа привлече повеќе посетители. Во САД постојат преку 100.000 непрофитни организации со фокус на уметноста. Во овие институции се вработени 5,7 милиони лица. 50% од нивните примања доаѓаат од продажба на билетите, 40% од поединечни донации, 10% од корпорации, фондации и владина помош. Роберт Линч е председател на групата за заштита на правата на уметниците, Американци за уметноста. Тој вели дека ова е тешка година. In talking to all the other national service organizations for dance. Без оглед на тоа дали станува збор за балет, театарска представа, опера или концерт, се чини дека околу 10% од тие 100.000 непрофитни организации се во опасност од банкротство или откажување на цели сезони. Линч додава дека други 90% може да се соочат со намалување на буџетот и до 20%. The Imagination Stage, театарот за деца во Вашингтон, е еден од нив. Минатата година The Imagination Stage беше на 49-то место на листата од 5000 компании во САД со најбрз растеж. Годинава компанијата има 10% намалени донации. Сепак и покрај напорите за заштеди, експертите проценуваат дека намалените фондови на уметничките организации ставиле во опасност 750.000 работни места. Групата за заштита на правата на уметниците вели дека за наредната година најавени се дополнителни загуби на работни места. Го гледавте Newsflash на Гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Лилица Китановска. До гледање.